Прв пред сите Штип почна со вакцинација против грип. Како и секоја година и оваа, први раката за вакцина ја подадоа возрасните и хронично болни пациенти, односно оние кои секоја година на овој начин се штитат од вирусот на инфлуенца. Кој пат по ред се вакцинира? Па четврти пат, мислам. И дали има, дали е ефикасно? Има ефикација. Има. Да, подобро. Не не фаќа грипо. Вака ми подобро, не сум лежала, на пример, јако така. Може те фане простинка, ама нема да те фане како што тешко со температура. Добро е, за нас е добро старите. А зошто најмногу се вакцинирате? Да не не фане грипа. После ќе имаме проблеми. Повише треба да даваме лекарства, да купуваме. А ние немаме големи пензии, не може да купуваме толку лекарства и за тоа. Ова е разбирливо и во согласност со препораките на лекарите. Секој е подлежен да заболи од грип, меѓутоа компликациите се полоши кај луѓето кои што се постари од 60, 65 години и луѓето кои што имаат некое хронично заболување, белодробно, срцево, затоа што кај нив последиците од грипот остават компликации. Со каква вакцина годинава граѓаните ќе се штитат од грип? Значи, вакцината е произведена од реномираната куќа Абот од Холандија. Се состои од два соја на типот А и еден сој на типот Б. Минатата година грипот удри силно, а Штип немаше доволно вакцини за сите заинтересирани. Годинава, според бројот на набавени вакцини, можност да се вакцинираат имаат 1200 штипјани, 450 радовишани и 300 пробиштипјани. Штип со вакцинација почна од денес, а за сите останати, првиот ден ќе биде на 15 октомври.